Германската канцеларка Ангела Меркел за последен пат како канцеларка ги собрана една маса лидерите од регионот 7 години откако на незина иницијатива беше формиран Берлинскиот процес. Премиерите на Македонија, Косово, Босна и Херцеговина, Црна Гора и Србија најпрвин на заеднички работен ручек, а потоа и во четири очи ке разговараат со канцеларката во чија надворешна политика изминативе години јасно беше зацртано приближувањето на Западниот Балкан кон Европската унија, но и негово регионално поврзување пред се економско инфраструктурно. Намерата на Меркел, како што кажа денеска, и била да ги посети поединечно сите земји, но за тоа ќе биле потребни неколку денови, што во моменталната ситуација не било можно. I planned to go to each of your countries, but it turned out to be impossible. I needed, I think, 3-4 days, and this was in the current situation so too much. Меркел, како што е најавено од незиниот кабинет, на средбата со балканските лидери ќе се фокусира на билатералните прашања, економските политики, како и прашањата поврзани со европскиот процес. Меркел во пресрет на посетата изјави дека задоволна е што е видлив прогрес од постигнат чекор по чекор во контекст на берлинскиот процес. Македонската делегација во Тирана ја предводи премиерот Зоран Заев, а него го придружуваат и вице-премиерот за европски прашања Никола Димитров, како и шефот на дипломатијата Бујар Османи. Одделната средба на македонската делегација со Меркел е закажана малку пред 17 часот. Меркел во Тирана допатува од Белград, од каде вчера испрати порака дека членките на Европската унија имаат голем геостратешки интерес за сите земји од регионот на Западниот Балкан да се приклучат во унијата. Знам дека понекогаш перцепцијата е дека процесот е бавен и дека европската страна поставува некои нови барања, но гледаме резултати и напредок. Берлинскиот процес ја зголемува поврзаноста во регионот и го помага процесот на пристапување. Исто така, истите услови се поставени за сите земји членки. Ние кои сме веќе земји членки, имаме голем геостратешки интерес сите овие земји да се приклучат кон Европската унија. Меркел во Тирана пристигна утрово, каде што со најголеми почести беше пречекан од премиерот на Албанија Еди Рама, а незината посета е под силно полициско обезбедување. Таа допатува облечена во сино, што според познавачите на пораки што ги праќа Меркел преку боите кои ги носи е позитивно. И додека Меркел деновиве се простува со Западниот Балкан и ги дава последните совети и насоки по која политичка траекторија тој треба да се движи во европски рамки, во Германија се води жестока битка меѓу кандидатите за незин наследник. Актуелниот министер за финансии Олаф Шолц од редовите на социјалдемократите, Армин Лашет, лидерот на ЦДУ како кандидат на коалицијата ЦДУ-ЦСУ и шефицата на Зелените Аналене Бербок, според последното мерење на јавното мислење во Германија од страна на институтот Инса, за социјалдемократите би гласале 26%, коалицијата ЦДУ-ЦСУ би добила 20% и Зелените 15%. Изборите во Германија се закажани за 26 септември, а Меркел на функцијата канцелар ќе остане се до формирањето на новата влада.